наследивме катастрофа. Наследивме катастрофа која секојдневно макотрпно работиме на тоа да ја менаџираме и да најдеме решение. Блокирани сметки, вработените штрајкуваат, со месеци не земаат плата, останали без здравствено осигурување, а до пред неколку дена претпријатието не можело да наполни ниту гориво во возилата, вели неодамна поставениот веде директор на Национални шуми Здравко Трајанов. Институцијата која од превентивен аспект е клучна со справување со пожарите е на колена, натрупаните долгови бројат десетици милиони евра, а опоравување од она што го оставила претходната власт ќе биде исцрпувачки процес, посочи Трајанов. Загубите се мерат со десетици милиони евра. Тоа се сериозни пари и готово да сме должни према сите. Неисплатени плати, неисплатени побарувања, неисплатени обврски према тие што ни извршуваат услуги, неисплатени обврски према УИП, према даноци. Нема сегмент каде што имаме добра и чиста ситуација. Луѓето беа демотивирани. Едноставно, подолг временски период не земат редовно плата, заостанати плати и огромен временски период со месеци наназад нема здравствено осигурување. Ова предпријатие има преку 1700 вработени. Со години наназад се трупала администрацијата со несоодветен кадар, па оние кои се најпотребни на терен и кои безмалку со чаша вода навремено можеле да ги изгаснат пожарите кои сега ги пустошат шумите, ги нема во доволен број. Се вработувало се и се што, само не тоа што треба, вели Трајанов, а тоа го покажува најдобро последниот оглас за вработување. Се примани 321 секач. Од тие ниту еден, или ќе ми извинете, два тројца ако сечат дрва. Се тоа е поминато во администрација. Реално, ИП Национални шуми нема секачи, собствени, по тој основ. Немаме квалитетен кадар кој може да одговори на останатите дејности. Сепак со ребалансот на буџетот предвидено е Национални шуми да добијат пари, па Трајанов токму во овие средства го гледа првиот чекор кон закрепнување на предпријатието. На вадина седница се донесе тој заклучок, ЈП Национални шуми да влезе во ребалансот на буџетот и да добиеме соодветно сериозна сума на пари, која ќе значи деблокирање на сметката и почнување на извршување на основните задачи. Предпријатието беше обвинувано за задоцната реакција во превенција на пожарите, а подоцна и дека ги немало на терен да ги гаснат истите. Трајанов уверува дека и покрај активниот штрајк на вработените поради неисплатените плати, тие сепак се вратиле на терен и се борат со огнот кој ги пустоши шумите.